Почитувани гледачи, добро утро и добре ни дојдовте во уште едно ново издание на Нов ден. Денес имаме една посебно занимлива тема за разговор. Честопати животот се поистовитува како драма во три чина. Првиот чин или младоста, тука е младешката возбуда и образованието. Во вториот чин некаде се вбројува свеста за подигање на семејство како и работното место. А во третиот чин актерите веќе се спремни да се повлечат една столица наназад и потиштено на некој начин да го гледаат рефлекторот. Дали се е ова така како што јас го кажав? Денес разговараме со мојата денешна гостинка, госпоѓа Росица Митиќ, социјален работник при Јавна општинска установа Зафир Сајто. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро. Мене ми е драго што ме повикавте во вашата емисија, бидејќи староста е нешто кое што ми е најомилена тема за разговор, бидејќи доаѓам од една таква институција и веќе 38 години се занимам баш со таа возраст, односно темата ми е најактуелната, тоа е староста. Така, рековте се занимавате баш со таа возраст. На која возраст човекот е стар? Дали тоа е зависно од тоа колку ќе го прашаме? Па сигурно дека е тоа индивидуално прашање. Не може да го глобализирате, например, на една група да прашате кога почнува староста. Секој индивидуално ќе ви каже. Па и мажите, например, ќе одговарат, бидејќи тие се па малце карактеристични со некој друг одговор, додека ние жените, знаеш, дека секогаш по со различити очи ја гледаме староста. Меѓутоа, јас ќе ви кажам нешто, дека многу прашања се поставувани на оваа баш кога почнува староста и е дојдено до еден заклучок дека фактички староста почнува со самото раѓање. Тоа значи дека тоа е еден долг процес на еден ток, на едно течение на целокупниот живот на човекот. А вие многу убаво во воведниот дел кажавте дека значи друго е да бидеш на сцената, друго е да бидеш главниот актер, друго е да бидеш во главната улога. Сето тоа ни го дава она возраст кога сме млади. Меѓутоа столчињата се померуваат, но едно ќе ви кажам, само на доврзување на вашиот прекрасен вовед, а тоа е дека битно е да останеме во драмата. Без разлика на која столче да седим. Секако, тоа е основниот и најважниот елемент. Некои луѓе сметаат дека постарите луѓе се склони кон нескоти, дека почнуваат побавно да учат како што изминуваат годините, а на некој начин и да пропаѓаат физички. Дали е разумно да се изнесуваат такви предпоставки? Па видете да ви кажам, староста е нешто кое што е незапирливо, што е очекувано, што е природно и за жал, ќе кажам еден израз кој што често пати се слуша, дека староста е многу прогресивна. Самата прогресивност на староста фактички ни носи некои промени кои што секој од нас човекот ги чувствуваме и ги носиме со текот на годините, меѓутоа мора да разграничиме нешто. Значи, тоа е во контекстот на вашето прашање, а тоа е значи физиолошките промени кои што ги носи староста и психолошките промени. Вашето прашање беше за физиолошките промени. Значи, нормално е, очекуваме дека во староста годините си го прават. Не треба да се плашиме од староста, не треба да се плашиме од годините, бидејќи тоа се тие промени кои што секој од нас индивидуално ќе си ги дочекаме. Затоа јас изборувам, знаеш, дека секој сака многу да живе, ама никој не сака да биде стар, што значи дека сакале ние или не, мора да го прифатиме тој период, тој есенскиот, што го јас викам есенскиот, бидејќи јас па за разлика од вас сум го поделила животот на пролет, лето, есен, зима, и во есенскиот дел значи да бидеме на некој начин спремни за да го прифатиме и физиолошката промена и психолошката промена. Пролет, лето, есен, зима. Да. Кога сврстувате, во кој период? Па почнуваме со пролета, бидејќи тука почнува животот.
јас тука го започнувам животот, значи во најубавото годишно време. Потоа доаѓа некое си лето каде што ги имаме многу големи простори на живење, каде што амбицијата, значи младоста е таа која што ни ги дава тие крила за да можеме да екзистираме, да твориме, да создаваме. Додека доближувајќи се до есента, почнуваат сите тие работи полека да ни стануваат потешки, како што ја знам да кажам дека крилата се веќе уморни, така да се осеќа. Така да староста би ја ставила во есенски одел. Иако, ако ја пратите литературата или доколку имате сретното, а сигурна сум дека имате сретното, бидејќи гледам дека имате некои познавања за староста, кои што сигурно и користите ги изворите од каде што имате прочитано, а тоа е, например, дека многу бргу ја померија во последно време границата на старење. Па дури веќе велат во некои списанија, имам најдено бројка од 51 година. Тоа е нешто кое што, значи, почнува староста. Тоа е, нема, јас не би кажала дека има некоја строга граница, меѓутоа не е лошо да споменам дека во нашата земја просечната должина на животниот век е 73,6 години. Што значи, ако одиме во половата структура, тогаш ние жените и таму водиме, се разбира, тоа се знае. Значи, ние сме со 64 застапеност во 54, додека 46 стари машки. Што значи тоа? Тоа значи дека можеме ние да ја фасадираме староста. Знаете, она, да го изфасадираме ликот. Например, да си сфасадираме самите себе. Меѓутоа, премногу фасадирање на личноста, премногу фасадирање на самата себе за да од стравот од староста, доаѓаме до некој степен каде што со таа премногу фасадираност го покриваме она кое што уште живее во нас, што е тоа природното. Значи, затоа велам дека човекот не треба да се плаши од староста, не треба да се плаши од годините, туку да ги прифати. Зошто? Па вие, секој човек, мора животот да го држи во своји раце. Ако сте млади, сигурно дека вие нема да дозволите некој друг да го креира вашиот живот. Да управува со него. Да управува со него, така да и во староста, најдоброто нешто е тоа што и тогаш животот старите не треба, цврсто треба да го држат. Иако рацете се ослабнати, иако се коските се ослабнати, што кажавте вие, тие физиолошките промени кои што се очекуваат да бидат очекувани со текот на годините и кои што не може да се скријат, да бидеме најасно, не може да се скријат, меѓутоа, сепак животот треба да го држат во своите раце и за него да му се остави правото да самиот одлучува како ќе го преживе останатиот дел. Јас ќе ви кажам уште една реченица, а тоа е дека зошто јас да немам право да ги искористам сите оние плодови каде што сум ги посеала, каде што сум ги негувала, за да можам сега кога ќе дојдам на старите години со една таква богата жетва, значи богата жетва позади себе, за да не можам да уживам во тие плодови. Што значи тоа? Значи тоа е моето право за да можам за својот живот и во своето, дали семејство или во своето обкружување, да го проживеам она кое што ми е преостано. Тоа сигурно дека го има право и секој човек, без разлика на возраст. Така. Степенот на ставот кон староста, барем во развиените земји, последниве години започнува да се менува. Но сепак, доколку не генерализираме, и ги проследиме и оние форуми како и меѓусебни муабети помеѓу луѓето, можеме да заклучиме дека некако постарите личности ги третираат како, им даваат една етикета како гериатриски пациенти. Овде ка имате душо две прашања. Да ви кажам нешто за првото прашање. Обединетите нации во своите изданија, во својата литература и во своето тие многу редовно го пратат стареењето и даваат бројки кои што сигурно дека и вас ќе ви изненадат, а тоа се на пример дека од секое 10-то лице е старо лице.
што се очекува, значи по нивните анкети и по нивните резултати и статистики кои што ги водат, се очекува дека во 2050 година ќе биде секое пето лице старо лице. Отаму доаѓа на прашањето дека се повеќе се актуализира и Западот и Европската Унија се повеќе го актуализираат староста, ја актуализираат староста, бидејќи и Европската Унија во 2006 година донесе еден, еден документ каде што вика никогаш не е касно, никогаш не е касно да се повторно да се надоградува и да се учи. Што е, што значи тоа? Тоа значи дека бројката на старите лица, нивната застапеност. Ако земете вие дека во нашата држава, во Македонија, веќе старите лица, зборуваме над 60 годишна возраст, се доближува до бројката 15% од вкупното население. Тоа е значи една бројка која што не е за подценување и не е бројка која што самата со себе зборува дека веќе треба, дали од Обединетите нации, дали Европската унија, значи треба да се повеќе актуализира староста, бидејќи таа е присутна. Ако га нешто не е присутно, тогаш значи треба да се справиме со тоа. Е, тоа е тој одговорот на првиот дел од вашето прашање. А второто прашање е дека се исповетува народно во средината, во диалектот, во комуникацијата со луѓето, се споредува дека има дека старите еднакво имаат знак еднакво гериатрија. Не. Во некој случај, бидејќи геронтологијата е наука која што е, се занимава со старите, тоа потекнува од зборот, грчкиот збор геронт, што значи стар, и логија, да, што значи дека наука. Што значи дека геронтологија е нешто кое што се опфатна наука која што ја анализира староста. Значи, а додека гериатријата е една дисциплина од геронтологијата, каде што гериатријскиот самиот збор значи зависност. Значи, кога степенот на опаѓање на виталните функции на старото лице, на човекот, доаѓа до тој степен да тој веќе не е во состојба, за жал, да ги обавува ни најнеопходните потреби. Бидејќи веќе станува зависен, тоа значи дека помошта од страна му е неопходна, дали за подигање, дали за најнеопходните потреби, веќе тој не е во состав. Затоа треба да направиме разлика помеѓу геронтологијата како наука и гериатријата како дисциплина. Многу се работи и многу се, не е одме да ви кажам дека се одржуваат и геронтолошки конгреси каде што дел од нашите представници од Министерството и од Заводот учествуваат, бидејќи секоја четврта година се одржуваат тие геронтолошки конгреси, што сигурно дека нивната иднина ќе биде на уште пократок период, баз заради таа алармантна бројка која што нашето население е старе, демографското население е старе, сакале ние тоа да го признаеме или не. Зошто? Затоа што младите, наталитетот не е ист како што е бил порано, условите за живење не се исти како што, ајде да не ги сега споредуваме кога било порано, кога било. Меѓутоа доаѓаме до некои си нови генерации, до некои си нуклеарно семејство, до некои си компјутеризирано семејство, јас во мојот жаргон така ќе го кажам. Значи каде што во реалниот живот немаме време едни за други ни да се погледнеме, а камоли па да можеме да имаме еден зависен корисник кој што си тражи нега целодневно. Така. Факт е дека ниту наталитетот, ниту условите за живење не се како што биле порано. Но од кога постои светот, а и векот на староста се гледало како на мак. Дали старите луѓе се плашат од сенилност? Па старите луѓе, јас реков дека секој индивидуално го перципира. Ја перципира старост. Како, дали се плашат? Нормално е дека се плашат луѓето. Ние кога ќе се погледнеме секое наредно утро, самите себе, а не сакаме тоа да си го признаеме, значи ние ја гледаме таа разлика која што јас често пати викам, тие траги кои што се подлабоки, кои што се траги на времето кое што е го поминато. Значи, тие плечи кои што се... Тоа се работи кои што ние сакале или не мора да ги прифатиме, бидејќи тоа е нашето живење. Зошто да се гледа на староста како мака? Не се гледа на староста како мака, се гледа на староста како нешто кое што е пасивност.
Тоа е најлошото нешто кое што и број еден непријател кој што го под рака го ја држи староста. Значи пасивност. Пасивност паѓа желбата за комуницирање, желбата за станува инертен, станува спор, станува незаинтересиран. Значи сите тие пропратни работи кои што не работи пропратни влијанија кои што го имаат големо влијание на секој човек, сите тие допринесуваат да тој човек однеде активен живот во една пасива која ќе се најде и да стане ама е грдо, да го кажеме дека тоа е мака. Тоа е само еден, мора да го разбереме ние сите дека еден живот во целокупниот то живење на секој човек. Значи тоа е една епизода, еден дел каде што секој заслужува да си го одживе онака како што мисли дека треба да го одживе. Така. Доколку би се променил ставот кон постарите луѓе, тоа би било една одлична, идеална, ефективна превентивна програма пред се. Како што одминуваат годините, како што рековте и самите, се намалува слухот, се намалува видот. Каква е психичката состојба во тој момент на постарите лица? Па реков јас дека има физиолошко старење кое што е пропратено со психолошкото. Значи, не може едното без другото. Значи, опаѓањето на виталните функции, намалувањето на слух, намалувањето на видот, другите деформации кои што ги доживува телото е нешто кое што е видливо и кое што можеме да интервенираме, дали ќе го испратиме на зафат некој или со некое помагало. Значи, тоа се нешто кое што го гледаме. Меѓутоа, психолошкото старење е нешто кое што треба малку повеќе да се посвети внимание. Психолошкото старење фактички е нешто кое што човекот не само што е стар, со него доаѓа самотијата. Мора да го разбереме тоа. Дека прв придружник на старењето, во кое што не смееме да го дозволиме на старењето, значи да го фати во канџите на самотијата да го оставиме, бидејќи тогаш тоа лице, кое што сигурно во својот изминат пат, доколку има некој тажен настан, а сите ние по некој не редослед, меѓутоа сите ние имаме нешто кое што ни оставило далбока тага кај нас и во тој мал простор од 4 зида, значи заедно со самотијата, заедно со староста, со годините и со стравот, што е многу битно, со стравот од понатаму. Јас ќе ви кажам нешто дека вие младите на пример, или додека е млад човекот на пример, има погледот му е кон иднината. Така, ќе зборуваме и за тоа. Погледот, тоа, да. Ќе беше следното прашање. Да, добро. Тогаш ќе го оставиме. Меѓутоа, да се вратиме на она кое што е многу исто актуелно, а тоа е дека, значи, психолошкото старење носи сега, за жал, во ова време, и уште повеќе ќе доаѓа до такви состојби. Ово го зборувам од искуство. Деменцијата, Алцхаймерот, Паркинсон е нешто кое што јас се обрадувам, не со медицинско лице, меѓутоа средбата со тие корисници од каде што доаѓам од таа институција, затоа ги знам на памет. Овие се најнеблагодарните диагнози кои што ја пратат старост. Значи, најнеблагодарни на кои што треба да се превенира. Како ќе се превенира? Па ќе се превенира на тој начин што многу повеќе ќе се ангажира тоа лице, многу повеќе ќе се дружи, многу повеќе ќе соработува со медицинската служба. Така да има некои места каде што може да се превенира или барем да се успори она пропаѓање, психолошкото пропаѓање на староста, што не мора да значи дека тоа е генерално, тоа е сепак индивидуално различито кај секој човек. Така. И сега да се навратиме на она што ви реков дека токму ќе биде следното, тоа е еден знак дека одлично ни оди разговорот. Младите луѓе некако се повеќе се насочуваат кон запознавање самите со себе, прифаќање со себе, гледаат надалеку во иднината, размислуваат за своите перспективи, додека постарите со соочувањето на проблемите. Јас вака ќе го
obrazlažam ova. Interesno je ova prašanje, sekojače za prašanje, to bideki ima golema vistina vo тоа. Вистината е дека додека е млад човек, погледот му е свртен кон иднината. Иднината за обезбедување на семејство, за екзистенција на семејството. Значи, за едно творење и за едно екзистенционално развивање и обезбедување на своето поколение. Додека во староста, погледот е свртен кон минатото. Една убава теза. Ке ја запомнам и ова меѓу останатото. Кон минатото. Зошто е кон минатото? Затоа кога ќе се најде старото лице дома само, например, тој ќе на масата ќе ги стави сите оние работи што направил, колку направил, што постигнал, дали успел да постигне нешто. Значи, а враќањето на минатото, без оглед на годините кои што ќе ги носиме, е чекор наназад. Што значи дека убаво е да го ставиме тоа пред себе, меѓутоа да не се задржуваме на тоа што сме направиле, што сме пропуштиле. Не. Туку ќе кажеме, да, ова го пропуштивме, ова го направиме, ова ќе уживаме, меѓутоа постои нешто кое што, ако не повеќе, барем еден миг, да го упериме погледот и на старото лице кон иднината. Бидејќи, тој живот што му преостанува, и квалитетното негово, активното негово старење зависи само од него. Така. Сега предлагам да направиме една кратка музичка пауза и ќе се вратиме брзо во студиото да продолжиме со разговорот. Човек што со глава од зидот удира. Нашите кафани ке ги напуштам, сите музиканти ке ги распуштам. Што ке ми е тоа кога немам кому да се враќам? Кажи ми во четири очи и ќе се помирам. Не сум тој што криви дрини во љубов исправам. Сите стари сметки ќе ги исплатам, со моите боеми ќе се испратам. Што ќе ми е тоа кога немам кому да се враќам?
Еве сме повторно назад во студиото и продолжуваме со разговорот, односно за оние кои што подоцна се вклучиле. Зборуваме за староста и за уживањето во животот. Господја Митич, некои истражувања, вака како што вие споменавте, некои статистики, покажале дека некако по-младите честопати сакаат да ги исклучат по-старите. Е, сега, во кој сегмент? Дали тоа се работи за некои семейни односи или пак за некои важни истражувања во ова ново современо општество? Колку е разумен таквиот став? Па тоа да ви кажам дека не е разумно. Дали е разумно, не е разумно, сигурно дека ќе се сложите со мене. Зошто да не го искористите, да не го искористиме, оно е капитал на искуство, она мудрост, која што староста си ја се веќе сервирала кај тој човек, и која што мудрост и оној капитал може да биде оплоден и да биде употребен, да биде употребен во некои си дадени моменти. Зошто тогаш има потреба едно старо лице да биде исклучено? Мора нешто да разбереме. Тоа веќе самото се исклучува. Се повлекува. Значи, старото лице е свесно и тоа не сака да се наметнува. Значи, тоа е свесно и тоа си го знае неговото место. Меѓутоа, ако вие уште повеќе го потиснете и ако уште повеќе го исклучите од ова, тогаш тоа лице за жал, не само што ќе го растажите, туку ќе направите некоја си состојба која што сигурно дека е неблагодарна состојба, за да тоа лице се чувствува веќе отфрлено. Што јас, например, не го сакам тој збор, меѓутоа во реалниот живот тоа и се случува. Јас ќе ви кажам дека се работи многу на тоа да се искористи тој потенцијал и тој капитал кој што старото лице го носи. И не случајно во Скопје се е формирано она универзитет на трето доба, кој што направи обид да најде да го ставиме и да го направиме таквото нешто и во Куманово, меѓутоа најверојатно не најде добра почва. Ама сигурно дека со текот на времето се случува, ќе крадеме нешто, неки крадеме, ќе поземуваме од некои си кои што се позитивни работи, за да можеме да помогнеме на староста. А третото доба во Скопје е, например, нешто кое што е самостојно, со самофинансирање, значи се наоѓа еднаш во неделата, петокот си го земале за ден, значи на Филозофскиот факултет, каде што имаат 70 вика студенти. Што учат тие студенти? Замислете сега старо лице седнато во ни амфитеатри или било како и да е. Меѓутоа, тоа лице имало желба во својата младост да биде нешто друго. Додека животот му сервирал, му дал нешто да работи, кое што во дадениот момент немал избор. Значи, морал да се вклучи во тој пат во кој што му бил предодреден да чекори. Зошто тогаш неговите желби, неговите амбиции да не ги најде, кога е веќе слободен, бидејќи едно лице кога ќе остари, бидејќи ги е многу слободен. Нема веќе обврски према своите деца и таа слобода која што ја има, место да чмае, да, во својата соба, значи тој може да се најде оному каде што, а и некоја си желба која што ја носи од младоста да си ја оствари. Така да тој универзитет, например, дава оние часови по компјутери, например, зошто да не бидат и тие запознаени со интернет или со некои други работи. Посетуваат театри, посетуваат концерти, посетуваат балети, значи посетуваат манастири. Сето тоа е нешто кое што го облагородува и кое што го прави животот на старото лице содржаен. Па тоа ни е и целта, да го животот на старите да биде, да го квалитетиме, за да може да не му дозволиме таа старост уште повеќе да зазема замах и уште по-прогресивно да му се случува на секој човек. Тоа е тоа превентивното нешто што можеме многу да направиме и што се прави сигурно во нашето општество. Така, ќе цитирам еден факт кој честопати се напоменува, а тоа е дека постарите луѓе прекинуваат со работниот однос затоа што повеќе не можат да ги вршат работните задачи. Вашиот став за митот за овој факт? Па добро, тоа е нешто кое што се случува, меѓутоа и тука не би можеле да кажеме дека тоа е нешто кое што се случува на една поголема, на сите ние имаме желба да дочекаме пензија.
на вистина. И меѓутоа постојат и исклучоци кои што се, на пример, здравствената состојба, намалена здравствена состојба, на пример, е нешто кое што самата дава сигнал дека и покрај желбата да останам таму каде за да работам, значи здравствената состојба е таа која што ми пречи. Нема да бидете навредени ако кажеме дека и вие знаете да не употребите, ајде треба да не ги чувате дечињата или било што. Секако. Меѓутоа мора нешто да расчистиме, мора нешто да расчистиме. Јас сум една од бабите која што се гордее со тоа што е баба. Меѓутоа, баба која што мисли дека сите обврски, дел од обврските може да преземеш, меѓутоа, поголемиот дел треба да си ги земете вие во вашите раце. Бидејќи поколенијата и генерациите кои ще доаѓаат, и нашата стара популација, нашата стара генерација, постои една голема разлика каде што ние, колку и да се тркаме со нашите внуци, не можеме да ги стигнеме. Вие само единствено можете да ги стигнете и вие можете да направите од нив многу покорисни граѓани, него туку ние да се во сето тоа придодаваме или да се мешаме. Така да тоа се некои две работи кои што го потврдуваат вашиот став, дека сакале или не, човекот мора да се повлече, бидејќи немоќта е таа која што за жал го тера човекот, на пример, пред време да остае. Меѓутоа, нешто друго ќе ви кажам јас, не мора да значи дека годините се тие кои што се мерило за старост. Еве, јас ќе ви кажам одличен пример. Кога ќе станам од Сабајле, на пример, некогаш, познато вие, кога ќе станам од Сабајле, кога ќе видам магла, кога ќе видам мешана и кога ќе почна да се влечам и да бивам лења, едва и се будам, едно друго, едва и се влечка, тогаш се чувствам дека имам 100 години. Боже, викам како да имам 100 години. А кога, например, ќе станете Сабајле, кога сте будни, кога сте весели, кога ќе видите маглата, па ќе кажете, ќе се крене. Значи, сето тоа е нешто кое што позитивното, кое што го имате во себе, тогаш сигурно сака или не, самите се чувствувате по-млади и по-ведри. Така да нема некоја строга граница, тоа сакам да кажа. Еве една заедничка точка, веќе рековте, и за младите, и за старите. Исте случајот. Да. Така да. Се будат и младите, а и по-старите. Да. Така да нема некоја резка граница, да строга граница да ставиме дали и кога треба. Сепак, пензионирањето е нешто кое што е, се почнува, каде што почнува, мислам, дека одењето во пензија е нешто кое што е веќе патот, каде што човекот веќе тргнува во некоја си старост, која што може да си ја креира и треба да си ја креира онака како што тој мисли и како тој, бидејќи тој има право. Во развиените земји се остава старото лице, кога ќе отиде во пензија, се остава да самото одлучува што понатаму ќе прави со својот живот. Дали ќе оди во пенсионерскиот дом, дали ќе оди со здруженијата, дали ќе оди на крстарење. Значи, тоа е нешто кое што се остава на самиот. Меѓутоа, бидејќи имам слушнато од другите земји искуства, меѓутоа тоа е многу корисно затоа што тие уште во својата младост оставаат некој си капитал, некој си средства кои што утре кога ќе бидат во пензија, значи можат им се на располагање за да можат да ги користат. Далеко сме ние од тоа, меѓутоа дека треба да... Тоа сакав да ве прашам, дали е време може би и кај нас да се промени таа традиционална дефиниција за тоа што значи староста и границите да ги поместиме за еден степен погоре? Како што е во развиените земји? Па би требало, знаете зошто? Па никогаш, ајде да бидеме искрени, старите луѓе не ги гледаме со исти очи. Кога ќе го погледнеме старото лице, знаеш, нешто, имаме чувство дека тоа веќе е лице кое што кренало, раце кое што е веќе завршило, кое го изодело својот пат. Меѓутоа, ако просечната старост во Македонија е 73 години, тоа значи тоа е еден убав пат, низ кој што, убав живот на кој што треба да му се придаде некој поголем квалитет.
Е сега, дали ние треба да работиме и да ги пратиме трендовите на другите земји, знаете ли, што е многу дискутабилно. Дали сме ние во таква економска можност, за да можеме, а сигурно дека сме, за да можеме, додека создава човекот, додека твори и додека екзистенционално се издржува себе и своето поколение, значи да си остава еден дел од тој капитал, кој што сигурно со текот на годините нема да биде мал, за да може после да си го креира и да си го осмислува својот живот. Да не дојдеме до ситуација да пензијата која што не е доволна нити за лековите, ајде да зборуваме за реалноста која што во нашето окружување, која што се среќаваме на секој чекор. Значи пензија која што не ни стиза ни за лекови, пензија која што на пример треба од неа да оделиме ако не повеќе барем за еден роден ден на внучињата, што ни е најголемото задоволство, што значи дека од тие наши средства кои што се ни одалеку не можеме само да сонуваме за некое си патување во некоја земја каде што јас не сум бил, а сакам да одам. А можам да одам. Зошто тоа што да не го направиме во тие години? Тоа значи дека треба малку да се и индивидуално, не е грев, да се размисли за тоа и не е себично. Не е себично да се размислува, не, за да можеме во некои си години кога, тоа во секој случај сме се го заслужиле, бидејќи секој човек веќе кога изградил и кога вложил во своите деца, кога екзистенционално ги обезбедил своите деца, зошто пак тој кога ќе дојде во некоја си состојба да не биде награден? Ајде да го наградиме и него. Па зар не заслужува? Тој вложувал и сега да го оставиме доколку има некоја желба да појде некаде или било што да си го задоволи, некоја своја потреба да му ја ускратиме. На тоа ќе немаме право сигурно. Така, јас честопати цитирам една теза, а таа е веќе ви реков во еден неврзен разговор пред почетокот на емисијата, дека она што младоста го може на патот, староста на срце. А еве, благодарение на разговорот со вас, сватив дека младоста гледа кон иднината, а староста кон минатото. Е сега, спомен. Како што рековме, наша тема е староста и уживањето во животот. Дали за староста конкретно и концизно напоменавме многу работи? Дали кога сме веќе кај уживањето во животот можеме да кажеме дека лицата кои што имаат побогат социјален живот, кои што се физички активни, имаат посредна старост? Тоа, знаете што ме прашувате сега? Дали, и тоа е нешто прашање кое што се однесува и во младост? Дискутабилно, сега. Дискутабилно. Значи, и тоа е нешто кое што е индивидуално. Дали некоја генерација ваша генерација, или моја, ајде ке ја земе моја генерација, која што ги има и ужива во некои си други, ги има други предиспозиции за да живее по-квалитетен живот, за разлика од мојот, за разлика на некој друг кој што едва е составува крај со крај. Значи, тоа е нешто кое што е, за жал, кое што ни се случува. Па јас не случајно пред малку кажав таа пензичка која што ќе треба да се распрча и да може да се распредели, е нешто кое што ни го дава правецот на. Например, ако некој човек живел во хармонија, живел обкружен со љубов, живел во семејството, неговата старост ќе биде по-квалитетна. Не мора да значи тоа. Во староста нема правила. Во староста, кажавме дека додека е млад човекот, тој е храбар. Храбар за секаков почеток. Додека во староста, времето му е кратко. И тој не ризикува да почнува нешто. Тоа да е нека ви е јасно. Значи, староста е нешто кое што е опоменува и тоа секој, сите ние сакаме да живееме во некоја си релаксирана старост, обкружени со своите најблиски, со она, за да можеме да се радуваме. Меѓутоа, сите, за жал, тоа го немаме. Уште има генерации кои што се, кои што вие во вашите прашања, во вашите констатации, кои што се супер, многу јаки. Значи, видовте дека, наведовте дека, например, има некои кои што
и да сака да останат во своите семејства, пореметени семени односи му се, значи не го сакаат, сака да го исклучат, не му го даваат правото место. Бидејќи за тоа за кое што зборуваме, тоа е нашата реалност, не можеме да бегаме. Инаку се желба за секој, на секој човек е да си ја доживее староста во окружување, во средината во која што, знаете, да остане во таму каде што го окружуваат спомени. Морам да ви кажам една случка. Морам да ви ја кажам. А немав намера да ви ја кажам, меѓутоа вие дојде спонтано. Не, вие како водителка знаете да извлечете работи. Тоа ви е најверојатно некоја си посебна способност, секоја че за тоа. На почетокот на работата своја одевме со заедно со медицинските патронажни служби, кои што одевме кај старите лица во домашни услови, што ако ми дадете малку просто што треба да кажеме, а тоа дека треба многу да бидат поразвиени. Значи, нега и услуги на старите лица во домашна атмосфера. Значи, ако е само, да му се пружи. Меѓутоа, тоа е нешто кое што е во институционална заштита и тоа е нешто кое што е службеното. Сега зборам за таа случка каде што имав прилика, например, да влезам во еден стан кај една на бабичка, која што се движеше со помош тога што тоа немаше помагал, туку се движеше со оние столчиња кои што беа коцкасти, сигурно си неако не може би знаете. И ја убедувам да дојде во институцијата во домот. Знаете ли, пред колку години тоа беше, ми оставило, значи, печат на мене во моето искуство, и таа вели вака: од овој прозорец, значи од овој прозорец, не може да ме одели никој. Зошто да не те одели од прозорец? Од овој прозорец, јас својот маш му мафтав, кога го испречав на работа и кога го дочекував од работа. Ги гледате ли овие слики? Јас од овие слики, а тоа се слики кои што, ако се сеќавате, но не е снашка од традиционалните кои што ги имаме и уште се сеќаваат во домовите, кои што се убави. Убави, барем за мене убави. Од овие слики ги гледате ли? Значи, сите тие, тој простор од неговите допири, него веќе го нема, ама ги оставил спомените. Само заради спомените, иако не е во состојба да се движи самата, таа нема да дојде во институција. И таа не дојде во институција. Ето е тоа што е многу битно. Значи, секое лице сака да остане, бидејќи тешко и емотивно е да се одели, бидејќи тоа се чекори кои што се навистина емотивни, да се одели од тие спомени кои што се кај неја. Така да има случаеви кои што... Да, различити случаеви, се е тоа индивидуално. Така. Вие сте во близок контакт со тие лица. Како што веќе рековме, вие сте социјален работник во јавната општинска установа Зафир Сајто. Како изгледа еден ден кај вас? Па добро, јас веќе сум 38 години во таа институција. Убаво е да ја споменем институцијата, бидејќи таму каде што се сега 150 корисници и таму каде што се целата таа екипа која што работи со нив, екипа која што се состои не само од нас, социјалните работници, туку сите оние служби кои што ги обслужуваат старите лица, така да вредно да се споменат сите. Сакам да ви кажам дека работиме тимски. Тимската работа е многу битна работа. Менаджирањето, што јас го кажав дека имаме и сега среќа при вашата посета, видовте дека многу новиот директор, што ни е сега како менаджер, значи многу убаво ги менаджира работи и дава акцент на она подобрување на квалитетот, условите да има. Значи, кога едно лице има услови за живот, тогаш сигурно дека тоа лице ќе се чувствува многу порелаксирано и поудобно ќе му е на него. Како поминува еден ден. Денот на старите многу рано се будат. Многу рано се будат, така да кога ќе појдеш да ги посетиш и да ги видиш и да разговараш со нив, тие веќе се спремни, тие се веќе будни, тие веќе се нахранети, така да тоа е нешто кое што ти го пореметува и оној програм, доколку имаш некоја програма како социјален работник да работиш со нив. Индивидуалните средби се секојдневни. Меѓутоа, не може да секојдневно со 150
50 луѓе да работиш. Значи, самиот корисник ти кажува, например, денеска, дали... ако е тажен, дека му требаш. Дали има потреба од нешто? Да, ако е тажен, дали му требаш? Ако е расположен, тогаш го имаме работа со група. Значи, формираме група каде што ги уклучуваме во различити активности. Сега, сигурно, ако го следите развојот на домот, веќе многу работиме на самото активирање на старите лица. Значи, самото ангажирање, зашто старото лице сака да биде искористено, да биде активно, зашто така се чувствува дека е уште потребен, така да тие правење колачиња, правење банечки, значи, организирање на седенки кои што се невржани. Па и една, например, една група која што ќе седне ке гледа народни приказни денеска е нешто кое што е пред различито од предходниот ден. А знаете, и порано потенциравме, тука не би се задржувала за оној културно забавен живот, богат културен забавен живот. Така, редовно ги информираме гледачите, колегите. Да, редовно сте информирани, така да еднодневните екскурзии се многу битни, исто и многу значени. Тогаш се надпреваруваат кој ќе појде. Така да се работи тимски, се работи, значи, секојдневно со старите, не смеат старите да бидат занемарени, бидејќи тие веќе кога се дојдени во самата институција, тоа не значи дека тука е крај. Меѓутоа, нешто кое што сакам и вака јавно со вас и со во вашата емисија да го споделам, а тоа е нешто што се случува, например, во последните години, тоа е да повеќе приемот на старите лица, повеќе ги имаме оној гериатриските случаи, она зависните корисници. Значи, повеќе е прилив се чувствува баш на тие зависни корисници, што е можеби и резултат на економската состојба која што е кај нас, а тоа е, например, дека додека е лицето подвижно, додека може самото да си барата, семејството е во состојба да остане тоа лице во семејството, бидејќи како и да е, пензијата е сепак некој редовен извор за екзистенција и припомош на целото семејство. Меѓутоа, кога ќе падне тоа лице, зборуваме кога ќе стане зависно, дури тогаш бараат да биде тоа лице сместено, што може би на некој начин е оправдано, бидејќи, пак ќе кажам, општеството наше и нашите услови, економската ситуација, тоа ни го прави. Меѓутоа, од друга страна, е малце неправедно према тие луѓе, бидејќи тоа лице може би сака да дојде додека е во состојба да самото одлучи да дојде во дома. Значи, одеднаш ние таа љубов која што ја имаме до вчера, кога ќе падне, значи таа љубов веќе не да ја немаме, меѓутоа тогаш бараме да биде тоа лице згрижено во институција, што е еден знак или, ќе ми дозволите, тоа е мој став и лично мислење, дека во иднина перспективата и градењето на домовите повеќе треба да биде адаптирање и на поголем дел на гериатриските случаи, бидејќи староста, реков убаво, не оди сама, таа има големи придружници, има големи пријатели, и затоа и тој процес, неслучено кажа уште на почетокот, е многу прогресивен. Така, многу е важно тука некаде само накратко да напоменеме за тоа кои се условите кои што лицата треба да ги исполнуваат за да можат да престојуваат во Заферсајту. Па, условите се, значи, се поднесува барање. Барањето го поднесуваат неговите блиски. Барање за сместување во кое што се приложува медицинската документација за да се следи неговата здравствена состојба, терапијата која што ја зима или било што, и месечна цена, покривање на месечна цена од 11.800, која што цена многу години веќе ја имаме и која што се покажа дека е некоја си реална, бидејќи со нивните примања, со нивните додатоци кои што се ги добиваат од Министерството, се доволни за да можат самостојно да си го покриваат својот престој. Така. Одиме со еден краток джингл и се враќаме да отстапиме минути за тоа дали постои љубов во третото доба. Емисија «Нов ден». Во ново руво и нов амбиент за сите оние кои сакаат да се информираат, забавуваат и релаксираат. Д
директно од студиото на К3, бројни новитети од областта на културата, здравството, психологијата и родителството. Да продолжиме со она што го најавивме. Дали љубовта може да заживее во третото доба? Љубовта е нешто кое што го прати човекот од цело време. Тоа е емоција која што не смее човекот да ја тргне од себе. Ама разликата во староста, јас ќе ја заменам место љубовта, јас ќе ја заменам со меракот. Меракот никогаш нема да замине, верувајте. Моето долгогодишно искуство видело многу примери каде што меѓусебното дружење, меѓусебното помагање, меѓусебното заедно пиење на чај, пиење на кафе, прошетките заеднички, кога ќе ги видите старите во домот, е нешто кое што е емоција и нешто кое што се отчитува во нивната насмевка, во нивните очи. Значи има влюбени во вашиот дом. Поглед. Тоа не е, јас кажав дека тоа е некое меѓусебно помагање, некое си меѓусебно дружење, некое си меѓусебна соработка, разбирање кое што ќе го ставиме во зборот, ако не во зборот љубов, тогаш во зборот мера. Така да, љубовта е нешто кое што го одржува. И интересно е нешто друго, што тој човек е многу порасположен. Бабата е исто така порасположена. Значи, тие меѓусебните дружења го освежуваат нивното секојдневие. Тие се порасположни, тие се повесели, така да не само во младоста, туку и во тие години љубовта им е ракот чудо прави. Така, некако по старите лица се, мора да признаеме, се чувствуваат запоставени, гледајќи како сега помладите, малку им е тоа нејасно, живеат во ова ново, современо, модернизирано општество. Каде што децата, да појдеме од тоа, внучињата постојано се пред компјутерите, дури не разговараат со нивните баби и дедовци. Па ев, еден апел од вас, како можеме да им помогнеме на постарите? Па, старите бараат помош. Старите бараат помош. Меѓутоа, не е лошо да ви кажам дека јас како баба, например, ми вика внуката, најди ми го мачето. Кај да ти го најдам мачето? На телефонот. Тоа се примери кои што не случајно кажа во своето излагање дека тој чекор на овие генерации кои што доаѓаат, по старите генерации не може да го стигнат. Значи, тоа е очекувано. Меѓутоа, еден апел ќе упатам дека мора да се воспитуваат децата уште од возраста своја рана, дека во нивното обкружување има баба, во нивното обкружување има дедо. Значи, сите тие личности кои што се присутни, зашто таа љубов се надоградува во вашето воспитување на ините генерации. Значи, од самиот почеток да се развива таа љубов и таа емоција, бидејќи со самото развивање, значи дека поуспешен е патот и не само заради релаксирање на и поактивно, поквалитетно стареење. Тогаш секој човек сигурно дека едно кога ќе ги доживее тие години, неговото стареење ќе биде многу поквалитетно и посодржајно. Така. Тука некаде би го заокружиле овој разговор. Ви благодарам пред се што ја прифативте поканата да ни бидете гостинка и што поразговаравме на оваа тема. Ти благодарам и тебе. Тоа беше се за денешното издание на Нов ден. Јас уште еднаш ќе кажам дека мудроста на постарите лица е едно бесценето богатство. Нивна вообичаена карактеристика е колку ви изгледало тоа точно или не, тие имаат смисловен распоред. Се надевам дека овие совети кои што денес имавте можност да ги слушнете ќе им послужат подеднакво и на постарите и на помладите. До тогаш, имајте убав ден, пријатно расположение и останете со нашата програма.